Kafansko pravosudstvo koje работи под притисок на извршната власт. Одбраната на Сашо Мјалков обвинува дека се создава судска пракса каде по нарачка се добиваат решенија за притвор. Поранешниот главен обвинител Љупчо Шврговски, кој сега е адвокат на Сашо Мјалков, бара од обвинителството да го гони министерот за правда Бојан Маричик за мешањето околу притворот на поранешниот шеф на УБК. Затоа како Маричик знал кој судија гласал за Мјалков да излезе од притвор, иако е тајно, одбраната велат дека министерот за правда имал линк со некој од судиите кои го информирале за тоа како се гласало, кршејќи ги одредбите на законската постапка. Навистина е нејасно како министерот можел и од каде ги добил информациите за тоа кој судија како гласал, бидејќи законот за кривична постапка ја регулира начинот на кој што се врши гласањето, начинот на кој што по извршеното гласање истото се затвара, се конвертира во посебен плик. И тој записник може да биде предмет и да биде отворен само од Високиот суд. Од Министерството за правда пробавме да добиеме став околу овие обвинувања, но не успеавме да добиеме одговор. Адвокатите на Мјалков пак поднесоа жалба и до апелациониот суд со која бараат укинување на притворот кој му го определи кривичен по барање на обвинителството за предметот плацеви на водно неколку часа откако апелација со гаранција од над 11 милиони евра дека нема да избега му дозволи да излезе од чутка каде беше во притворот февруари за предметот трезор. Од апелациониот суд вела дека жалбата се уште не е пристигната кај нив. Основниот суд надворот законот донесе решение такво какво што е. Во мигот ние имаме сега гаранција која е спроведена и која не можеме да избричеме, затоа што гаранција можеме да избричеме само во постапка во која е донесена, таа е правосилно завршена и имаме неправосилно решение на Основниот суд, но нашиот клиент е во затвор и се број решението на Основен суд, нешто што го нема ни во Афричка земја. Мјалков нема намера да се даде во бегство, тврдат неговите адвокати. Иако во февруари два дена беше недостапен на органите за прогон, обвинител утврдил дека немало план за бегство, ниту со учесници да му помогнат, па затоа решението за притвор, кое се повикува на овој правен основ, е неиздржано, смета одбраната.